Значи, што претставува книгата која што ја држите вечерва во раце за една спортска легенда како што е Перо Ранготов? За мене претставува една голема сатисфакција. Јас поминав скоро 50 години во Борец. Бев 18 години фудбалер, па после 15-16 години тренер, па управа, спортски директор, натаму, натаму и сега со мои 70 години више се откажав од тие работи, само сум гледач. Али оваа книга за мене остава една длабока трага, што ќе ми ја покажувам и на внуците, да видат дека тоа што сум го кажал е вистина. За градот претпоставувам дека е значаен запис. Да. Кој што фактички открива една цела историја спортска. Да. Не сте ја прочитале, претпоставувам, од она што го слушнавте. Да. Дали сè е опфатено? Види, за да се опфати сè, тоа би требало да биде еден том преку 1000 страни. Али луѓето се трудеа, бараа документи, бараа слики од нас и од сите живи фудбалери, што се наназад преку 30 години, што успеа, најдоа, го внесоа во оваа книга и ви кажувам дека за мене е една сатисфакција што има една реченица дека јас сум најдобар стрелец. Честитки! Благодарам.